последно време, се поголем број земји во светот посветуваат се повеќе грижа за зачувувањето на природата, на човековата околина, но и на целата животна средина. Одржливоста на активностите во овој сегмент зависат од младите генерации, нивните дела, нивните размислувања. Во Република Северна Македонија, ситуацијата со заштита на животната средина е загрижувачка. Покрај огромните проблеми поврзани со зголеменото загадување на воздухот, недостигот на инфраструктура за правилно управување со отпад и заштита на природата, како сериозен проблем се наметнува и недостигот на јавни консултации поврзани со креирањето политики на национални и локално ниво, кој е нотиран и во извештајот на Европската комисија. Особено недоволното учество на младите во овој процес се потврдува и со последното истражување на Младинскиот образовен форум и Фондацијата за демократија на Вестминстер, според кој 69,4% од младите никогаш не биле консултирани од властите, ниту на локално, ниту на централно ниво. Дополнителен проблем на локално ниво, особено во општините Пекшево и Берово, како и во цел источен плански регион, се процесите на миграција и депопулација со драстично намалување на процентот на младо население. Вклучувањето на младите во процесот за заштита на животната средина и борбата против климатските промени е од исклучителна важност. Проектот Екоактивизам младите креираат одржлива иднина, кој го спроведува Сдруженијето Амброзија од Пекчево, преку регрантирање од страна на Македонското Сдружение на млади правници во рамки на проектот Младите за позелени општини и е финансиран од страна на Европската Унија, ги акцентираше овие потреби за младинско учество на локално ниво во креирање на младински политики и младински активизам во делот на заштита на животната средина, во детектирање на проблемите и активни решенија за нивно надминување на локално ниво. Во рамките на проектот се одржаат 4 работилници за млади на возраст од 15 до 25 години од општините Пекчево и Берово, додека алармонт за подобрување на животната средина исто така преку овој проект ги вклучи младите активисти со конкретни акции на терен. Како една од нив е и подобрувањето и чистење на речната депонија во селото Црник, која представуваше колективно место за одлагање на секаков вид отпад од страна на жителите. Председателот на Сдруженијето Амброзија, Јасминка Пашалиска-Андоновска, го потенцираше младинското учество во директната реализација на дадената цел во Пекчевски Црник, што придонесе со лобирање и влијание на жителите за поголема еколошка свест и зачувување на животната средина, а во соработка и партнерство со локални институции се поставени садови за отпад и жителите редовно си ги плаќаат месечните такси за отпад, што не беше пракса претходно. Во изминатите 7 месеци, колку што траеше проектот, преку низа на активности работевме на зајакнување на капацитетите на младите, преку работилници кои што беа во правец на поттикнување на младинскиот активизам, нивни подобрување на вештините за лобирање, за застапување, но исто така и преку спроведување на конкретни акции за чистење, акции за мониторинг преку кои ја увидовме состојбата со животната средина во општините Берово и Пекчево и активно вклучување на младите за градење на локални партнерства и подобрување на состојбата со животната средина. Многу добар пример се младите од село Црник, кои активно се вклучија во лобирање кај жителите на село Црник заеднички да се подобри состојбата со животната средина. Токму на локацијата каде што сме сега, кога го почнавме проектот, беше еколошка катастрофа. Една огромна дива депонија каде што мештаните го фрлаа отпадот заради непостоење на соодветно одлагање на отпадот. Со вклучување на граѓаните, со објаснување и на жителите колку е важно самите ние да си придонесеме за подобрување на состојбата, меѓутоа и со вклучување на институциите се надмина овој проблем, значи локацијата сега е исчистена, а поставени се садови соодветни за отпад, меѓутоа од друга страна граѓаните редовно си ги сервисираат нивните обврски за плаќање на месечните трошоци за одлагање на отпад.
Здраво, јас сум жител од село Црник, еве како што можете да гледате овде. Пред една година овде беше многу катастрофално, беше селото полно со ѓубре, но сега е чисто, нема ѓубре. Со помош на нас младите како екоактивисти ги потикнавме жителите во село Црник да се ги плаќаат своите сметки, да имаме редовно собирање на ѓубрето и да живееме во чиста средина. За да не дозволат некој друг да ја моделира реалноста во која ќе треба да живеат, младите генерации мораат активно да придонесуваат и да работат на зголемување на транспарентноста на работата на институциите и да ги актуализираат состојбите со животната средина, како и останатите приоритети, за да овозможиме иднина во која ќе имаме подобри услови за живење. Млади со изградени ставови и зајакнати капацитети за застапување ќе бидат јадро на локален активизам и подигање на јавната свест за прашања кои се поврзани со животната средина и климатските промени.